Со низа забелешки, група винички пензионери го обвинуваат актуелниот претседател на тамошното здружение Петруш Данилов за изборни нерегуларности при последниот избор на делегати во тамошното собрание, кои за Данилов, како што сметаат тие, се негови потенцијални гласачи за втор мандат. По директива на претседателот на здружението Петруш Данилов и да чита по список тие души толку. Ајде ќе броиме гласовето. Луѓе имат по 84 гласа. Овај вика на записничарот, пише 34. Луѓето почнаа да реагираат, излезеа пред гласачкото маса. Овие видеа оти ги открија, прават фалсификат и ја прекинаа седницата. Прозваниот Данилов ги негира овие тврдења. Почна седницата, почна предлагањето, ајде од там да брои и од онам да брои. И на крајот дојде една збрка од нив, те од овај Ванчо Алексов и неколку други, пред претседавачот, натрупаа се и не може нити да се изброе нешто, нити да се достави, да сфати дека разговараме како пензионери, како регуларни луѓе. Направи се збрка и мора претседавачот да прекине седницата. Продолжеток на изборната седница е закажан за во текот на идната недела.